Директорот на клиниката за неврохирургија се наоѓа на информативен разговор во полициска станица откако бил фатен како зема мито од пациент дознава Нова. Информацијата ја потврдија и во МВР. Неофицијално Нова од извори на клиниката дознава дека директорот наводно земал пари од татко на болно девојче кое требало да биде пратено на лекување во странство. Наводно заедно со него во кабинетот биле уште двајца познати неврохирурзи. Економија и живот за сите силни професионални институции и правда за сите и членство во Европската унија и НАТО и перспективи за сите се трите темели на кои ќе се заснова програмата на новата влада што денеска во парламентот ја образложи мандатарот Зоран Заев. Тој најави дека најсериозната реформа ќе биде во судството преку реизбор и специјално одделение во основниот суд Скопје 1 за предметите од СЈО. Илија Димовски од ВМРО ДПМН во дебатата за програмата и составот на владата рече дека ќе учествуваат активно во работата на собранието и на добрите потези ќе одговараат со поддршка, на лошите со остра критика и спротиставување. Тој критикуваше дека во експозето нема ништо за странските инвестиции, за проблемот со Грција и законот за јазиците.